Владеачкото мнозинство против зголемување на цената на водата во Битола. Вака денеска рече председателот на Советот Валентин Груевски пред стартот на седницата, каде што се најде точката за нова цена на водата, што ја дефинираше регулаторната комисија. Значи, најпрво морам да кажам дека ние како владеачко мнозинство нема да ја зголемиме цената на водата на, за граѓаните. И тоа е наша определба како мнозинство во овој совет. Оно што морам да го кажам и да го знам на граѓаните, се работи за закон донесен од страна на ВМРО-ДПМНЕ, во кој надлежностите за утврдување на цената на водата преминуваат во регулаторна комисија за енергетика. Тоа ВМРО-ДПМНЕ го донесе и ова што денес го имаме е резултат на владењето на ВМРО-ДПМНЕ, односно утврдувањето на трошоците кои ги направиле во работењето и начинот на пресметка е донесен пред 3 или 4 години како закон од нив и ова е последица од владењето на претходната гарнитура. Ние ќе гласаме воздржани и нема да го подржиме зголемувањето на цената на водата. Груевски одговорница подсети како пред 5 до 6 години тогашната власт во Битола предводена од ВМРО-ДПМНЕ ја зголеми цената на водата за 120% и дека предходната влада го донела решението регулаторите да ја утврдуваат и цената на водата. Е одредување на нова цена на тарифата за водата во Битола и граѓаните е предвидено согласно предлогот кој што го даде јавното предпријатие Водовод да плаќаат оваа година 4 денари поскапа вода од кубик, идната година таа цена ќе биде уште поголема, во 2020 уште поголема и на крај ќе дојдеме до зголемување од околу 30% од цената на водата која што граѓаните досега ја плаќале. СДСМ свесно ги манипулираше и во 2010 година граѓаните дека тие ќе бараат намалување на цената на водата и во последните изборни кампањи, а сега да предложи големо зголемување на цената на водата во Битола. Од поинаку со забелешка зошто не биле информирани. Кога била одржана оваа подготвителна седница, во ниту еден момент градоначалникот на општина Битола не ги информирал граѓаните на општина Битола дека е стигнато такво решение со кое веќе е утврдена цената на водата во општина Битола. На ниеден начин, преку транспарентност, на истиот начин на кој се береа гласовите во предизборниот период, не им е соопштено на граѓаните дека ќе се поскапува цената на водата. На денешната 8-ма седница на Советот на Општина Битола, пред советниците се најдоа 17 точки на дневен ред. Покрај точката за цената на водата, советниците расправаа и за годишните планови за работа на јавните предпријатија Пазари и Нискоградба, како и за локалниот акционен план на Битола во областа на вработувањето, образованието и здравството.